Селекторот на македонската фудбалска репрезентација Чеде Јаневски нема да менува многу во нашиот состав за мечот со Хрватска во однос на надпреварите кои ги одигравме во Загреб и Глазгов. Тој уште еднаш потенцираше дека нашиот состав одиграл одлично на тие два надпревари и поради тоа нема потреба од поголеми промени, единствено ќе има мали корекции. Јаневски посакува бодови од дуелот со Хрватска, но и од надпреварот 4 дена подоцна кој го играме против Србија, како што самиот изјави очекува трибините на арената Филип II да бидат исполнети, а токму една таква атмосфера им дава обврска на репрезентативците да направат позитивен резултат на 12 октомври. Имаме мотив повеќе, бидејќи очекуваме дека ќе играме пред полн стадион, пред нашата публика во Скопје. Играчите направија со првите два надпревари добра атмосфера, колку што гледам и по продажбата на влезниците. Очекуваме полн стадион. Исто така тоа ни дава исто голема обврска да направиме добар резултат. После овие два одиграни надпревари и еден бод против Шкотска, сигурно дека само довербата е вратена кај сите наши фудбалери и на овие комшински дерби што се вели, ќе дадеме, можеме да ветиме сите заедно дека ќе дадеме својот максимум и да освоиме повеќе бодови од што имавме во првите два надпревари и секако наша цел ќе биде да ја повториме добрата игра што ја покажавме на првите два надпревари. Изминатите неколку денови хрватските медиуми малку повеќе се позанимаваа со надпреварот во Скопје. Во Загреб славеа со единствениот гол на Јелавич, а општиот впечаток е дека Македонија на тој надпревар заслужи барем еден бод. Со оглед на тоа дека на тој дуел одигравме одлично, а останавме со празни раце, македонскиот селектор вели дека би се менувал за нешто полоша игра на нашиот состав за победа на овој дуел. Јаневски додава дека воопшто не го интересираат изјавите на селекторот Игор Штимац за предстојниот надпревар поврзани со нивните желби и амбиции и тоа како ќе одиграат тие. Ретко стварно читам по хрватските новини што пишуваат, едино само знам дека целата игра ќе зависи само од нас. Бидејќи на психолошка војна не ни е потребна, ние треба да си огледаме својот тим, како ние ќе се припреме, како ние ќе настапиме, а овие други спекулации, дали ќе играат офанзивно, дали не уважуваат како добар противник или не, тоа е нивна работа. Ја не навлегувам во нив, само знам дека ние ќе влеземе и новој надпрвар со респект и со нашата игра ќе ги натераме да не респектирате и нас. Македонскиот најдобар фудбалер Горан Пандев вели дека Хрватска во Скопје ќе допатува далеку поконцентрирана и попредпазлива со оглед на тоа дека во Загреб беа надиграни. Очекувам Хрватите да нападнат, бидејќи се фаворити на овој надпрвар. Али сигурно дека ќе влезат и со малку поголема концентрација, бидејќи на првиот надпревар докажавме дека можеме да се носиме со нив. Сега ќе бидат и малку повнимателни, затоа треба и ние да бидеме исто така внимателни како на првиот надпревар во Загреб, да не понесе публиката, па по секоја цена да тргнеме напред да дадеме го знаеме дека Хрватска има сварно една јака репрезентација и од пола шанса, како што видовме во Загреб, ни даде гол и изгубивме. Треба да мислиме само на нашата игра, да се концентрираме, да го прикажеме тоа што ќе го побара селекторот од нас и мислам дека ако одиграме како што одигравме одговорно во Загреб, мислам дека можеме да ги изненадиме Хрватите. Само една промена има во однос на почетниот објавен список на репрезентативци. Фудбалерот на Вардар, Остоја Степановиќ, се најде на местото на Спировски, кој го повреди прстот на ногата. Надпреварот со Хрватска се игра на 12 октомври со почеток во 20:30.